На 4 мај оваа година во саботата во Кавадарци во спортската сала Јасмин се одржа државното првенство за натпреварувачи од 10 до 13 години. На натпреварот учествуваат 390 натпреварувачи од 49 клубови од Македонија. Одлична организација на Општина Кавадарци, спортската сала Јасмин и, се разбира, Карате Федерацијата на Македонија. Инаку, соорганизатор за техничка поддршка на самиот турнир, организацијата му беше доверена на карате клубот Сансај од Кавадарци. И кога сме кај Сансај, треба да кажеме дека златни медали од овој клуб освоија Тамара Ристова, Тодор Димески, ката тимот машки родени 2006-2007 година во состав Митрев, Прстенков и Костов, ката тимот женски родени 2008-2009 во состав Ристовска, Филипова и Цветкова. Потоа златен медал, мора да кажеме дека освои ката тимот машки 2008-2009 во состав Димевски, Божиновски и Тодоровски. Сребрен медал од нашите спортисти од овој карате клуб освои и Данка Стојкова во кати поединечно 2006 година. Инаку на државното првенство во Кавадарци настапи и карате клубот Тиквеш. Тие има одличен настап, а поединечно Тео Камчев, Илија Грков и Андреј Ѓорчев освоија бронзен, сребрен, односно златен медал и се стекнаа со право да настапуваат на Балканското првенство за деца, кое ќе се одржи во Бања Лука, Босна и Херцеговина, од 31 мај до 2 јуни 2019 година. Најпрво сакам да заблагодарам на Федерацијата, Карате Федерацијата за ова државно првенство што токму денеска се одржува во Кавадарци. Често задоволство е и на нас како општина и на нашите сограѓани. Исто така сакам да ги поздравам сите чинители и организатори на ова државно првенство. А најмногу сакам да ги поздравам овие тука најмили, најмлади дечиња кои учествуваат, да им посакам добри резултати и убав напредок.